Юнаци! Нова провокација од Бугарија во односите меѓу двете држави. Над 200 лица од Бугарија со знамења, скандирања Македонија е бугарска и постери со ликот на цар Борис III ја одбележаа годишнината од смртта на Мара Бунева. По црковната богослужба во Свети Димитрија во центарот на Скопје, присутните се упатија кон спомен плочата на Бунева на градскиот кеј. Поворката во првиот ред ја предводеше бугарскиот европратеник Џамбаски. Негира дека настанот е провокација. Вели во Скопје дошле со партиските на место државното знаме. Побара да престанат, како што вели, притисоците врз бугарите во земјава, за таа да стане полноправен член на ЕУ. И нашето присуство тука не е провокација. Ние никога не сме трсили провокација. Когато македонските българи могат свободно да участват в обществен и политически живот, да се сдружат без да бъдат нападани, не може да не се съгласите, че посегателствата и нападенията върху културни клубове бяха брутални и вандалски актове. Видяхте как премина откриването на македонския клуб в Благоевград. Аз бях там лично с моите съмишленици, за да не допуснем провокации и да не се случи нещо лошо, да няма чупене, да няма плюене, да няма трошене. Пред спомен плочата на Бунева се поклони и лидерот на природба, за кого македонскиот премиер Ковачевски рече дека не е пожелен во земјава. Мара Бунева дава свој живот во жертва за да заштити македонските студенти, които са изтезавани от Велимир Прелич през 1928 година и през 1927 година. Тя жертва живота си, за да може българите в Македония да бъдат свободни. Но начинът, на кой се одржува отбележуванието, го осудуваат дел от бугарите во земјава. Велат, тоа не придонесува за подобрување на односите меѓу двете држави. Да дојдеш у сред Скопје да говориш Македонија бугарска, тоа не е ни начин, ни како да се двете држави да се сближуваат. Некој јас сум бугарин, и по татко, и по мајка, и ние само со такви митинзи си правиме проблем на односите меѓу Македонија и Бугарија. Мислам дека некои работи мора да се променат. Ние сме овде, македонците бугари, сами ќе решиме како сакаме да живееме и с кој сакаме да живееме. Иако во земјава се појавија двајцата бугарски политичари за кои македонскиот премиер порача дека не се пожелни, нема реакции ниту од владата, ниту од Министерството за надворешни работи. Зоран Јаневски, Сител телевизија.